Драматична е сликата на брегот од Преспанското езеро, каде водата на места е повлечена стотици метри во должина, езерото е плитко, а делови од крај брежето се претворени во каливи мучуришта обраснато со вегетација. Најновите мерења покажуваат алармантна состојба. Нивото е намалено за 55 сантиметри во споредба со минатата година. До мене или до некој надлежен овде да кажат, природна работа е тоа, што нашите предци ја кажвеле и порано. Во 63 година Преспанското езеро го достигнало највисоката кота и овие овде сега ќе беше во вода, што сме ние. Сега на секои 100 години имало и да дојде езерото и да си заминете. Сега ние сме за несреќа кога бегат езерото сведоци. Доколку државите Македонија, Албанија и Грција заеднички не се обединат и не реагираат веднаш, езерото би можело да стане уште една жртва на климатската катастрофа. Бидејќи ние го делиме на 3 држави езерото, управувањето со водите во 3 држави мора да биде заеднички мониторирано за заеднички да го заштитиме. Мора да се спаси. Езерото го имало и ќе го има. Јас го сакам езерото како моје дете. Преспанското, второ по големина природно езеро во Македонија, се соочува со екзистенцијална криза. Експертите предупредуваат дека ова е најлошата ситуација досега, така што доколку не се превземат сериозни мерки, езерото може целосно да исчезне. Нина Ритоновска, Сител телевизија.